Со свечена академија денеска Штипската општина го одбележа Светскиот ден на учителот. Општината несебично вложува во подигање на квалитетот на наставниот процес, но и подобрување на условите за наобразба на учениците. Трета година по ред, општината обезбедува бесплатни униформи во основните училишта и работи на униформиран изглед на сите ученици. За првачињата секоја година обезбедуваме бесплатни прибори и маички, со што им посакуваме топло добре дојде во училишните клупи. Воведовме награди за првенците на генерацијата, со што докажавме дека како општина вложуваме и градиме модел на успешни идни генерации. Општината исто така дава поддршка и за професионалниот развој на наставниците. Општината дава поддршка и во однос на професионалниот развој на наставниците, помага во сето тоа, значи го координира процесот на образование преку и претставува посредник меѓу министерството и меѓу училиштата. На денешната свечена академија беа наградени најдобрите предшколски, но и основни и средни училишта, како и најдобрите просветни работници за изминатата година. Ова признание значи обврска да продолжам понатаму, да ја продолжувам мисијата учител на идните генерации. Кој е најголемиот предизвик во работата на наставникот и што е потребно за да се реализира квалитетна настава? Мојот најголем предизвик како учител претставува од секоја генерација да успеам да изградам зрели личности на нашето општество. Потребно е учителот пред се да се вложи самиот себе си, да вложи многу труд, да биде посветен на учениците, да има разбирање за учениците, да направи еден баланс помеѓу професионалниот и личниот живот. Целта за одбележување на овој ден е истакнувањето на важноста од просветната дејност и да им се одаде признание на просветните работници кои со својата посветеност придонесуваа за развој на идните генерации.